Зоран Џидров, Бобан Стојанов, Владко Нетков, Јован Иванов, Лазе Петковски и Сашко Петров се имињата на шестмината штипјани кои го искачија на високиот врв во Австрија Грос Глокнер со 3798 метри надморска височина. Освен што е највисок врв во Австрија, Грос Глокнер е и највисок врв на Алпите, источно од гребенот Бренер, а на неговата источна страна е распослан најголемиот глечер во Австрија Пастерц. Акцијата на Грос Глокнер е продолжение на акцијата на Триглав на Јулиски Алпи, каде на 5 септември се искачија тројца штипјани од шестчелната екипа, Јован Иванов, Зоран Џидров и Бобан Стојанов. Дел од групата алпинисти и се познати на спортската јавност од некои предходни походи, од кои најголемиот е оној на Зоран Џидров во 2015-та, кога го искачи врвот Ленин, познат уште и како Ибн Сина пик на киргиските Хималаи со висина од 7134 метри, што представува највисока точка во Централна Азија. Бобан Стојанов пак е дел од Штипскиот алпинистички клуб Астибо, кој представува единствен алпинистички клуб на истокот, кој има своја вештачка карпа за тренинг и обуки за искачување на некои од највисоките врвови во Европа.